Аргументите кои ги доставуваме денес до Уставниот суд, а се однесуваат на промените и дополнувањата во Законот за облигациони односи во контекст на застарување на доверувања, кои би донесо исто така на висината на каматата, кои беа донесени сега во јули, се следиме. Значи, заслужиме со компаративна анализа. Во предвид земаме еден член од законот, кој е донесен во Законот за извршување во 2018 година во службен вестник 233, а кој се однесува на доверителите и нивните права. Во тој закон се дозволува до 2018 година се барало, значи, комплетно оригинал од извршна исправа, но со законот во 2018 година повеќе оригиналот на извршната исправа не е неопходен, туку може и фотокопија. Знаете дека фотокопиите се лесни за манипулација, но тоа е друга тема. Сакаме да кажеме дека и тој закон е ретроактивен и дека е во сила. Значи има повратно дејство и се однесува на доверителите и на нивните права. Нашиот закон, односно законот кој го донесоа претендиците во собранието, исто така има ретроактивно дејство и во полза на должниците, односно на граѓаните, кои од 1000 денари плаќаат по 100.000 денари. Им се пленат куќи, им се пленат имоти, врз база на некои исправи. И сметаме дека голема ревизија треба да стои токму поради вакви чудни ситуации. Но нашата компаративна анализа се аргументира со овие два факти. Значи, ако можело застарувањето да важи за доверителите и многу вакви членови да важат за доверителите, истото тоа застарување и право на ретроактивност, како и кај нив, да важи и за должниците, односно за граѓаните на Република Македонија. Што значи тоа конкретно ретроактивно? Дали значи дека веќе сега оние што им пресметале или камати поголеми, дали биде не во закон за облигациони односи не е за камата, туку за застареност, така? И за камата и за застареност. До висина на казнена камата. До висината на долгот, на долгот. Главниот долг, казнената камата. Да. Дали значи тоа дека сите оние порано што се ставени во филока што сега ќе ги извадат, не треба да платат поголема камата и не треба да платат некои над 10 години што се... Значи, законот е дециден, овој новиот, со членот 368 во Законот за облигациони односи, кој го потпиша председателот Стево Пендаровски и го изгласа собранието после долга расправа и време и така натаму. Значи, тоа се правници, сериозни луѓе кои го донесоа, нели имаше и комисии и така натаму. Значи, самиот момент со каматата значи дека казаната камата, онаа казана камата што ја донесува Народна банка на Република Македонија, така, не смее, значи, кога се пресметува конечната сума, не смее да биде поголема од основицата или главницата на долгот. Ако 1000 денари долгот, значи, со се каматата, тој дел, каматниот дел, треба да биде 2000 максимум, без оние адвокатски трошоци, трошоци за извршување нотарски. Може да се жалат врз основа на тоа и да се повикаат на веќе... Не, тоа по автоматизам треба да оди кај извршителите. Нема потреба ни барање ни формулари. Значи, овие формуларите што луѓето ги пополнуваат, дури ни тоа не е потребно. Самите извршители. Се донесени одлуки само за извршување што се? Па добро, донесените одлуки. Дали може да се повикаат на новиот закон? Да, може да се повикаат, законот е во сила, но извршителите не го применуваат и влегуваат веќе во кривичниот законник, во член 353. Не само тоа, туку и предметите што се го опоставка и тие може треба да се прекинат. Значи така јасно и децидно пише во законот и предметите што се во извршување престануваат да тече наплатата, односно има апсолутна застареност на долгот. Така да сметам дека овој закон, да се надолжам, дека е уставен и доста е многу јасен. Од членот 368 став 3 ги опфаќа сите детали околу ова прашање што вие ги поставувате. Значи, јасен е и тука треба да припазат и да постапуваат према закон. Меѓутоа, која е играта и која е чорбата што ја прават, тоа не знаеме, со какви зачини се служат да направат застој на овој закон, ќе видиме наскоро, меѓутоа очекувам дека правдата сепак ќе дојде на своето место и затоа ние сме тука денеска, и Ана и Мане, тука да го браним интересот на граѓаните, односно ние како политичка партија да браниме граѓаните сиромашни, кои граѓани кои се задолжени во должничко робство од 10 години. Како може да имаме застареност во УЈП, во казнениот закон, така може и овде да има. Не знам која е целта на ова адвокатска комора и сите други што има доставено барања до Судскиот совет. Веројатно тоа ги штитат олигарците, веројатно имаат некој интерес свој тука
Меѓутоа, нивните права, адвокатските права, уопште не се тука, не ги тангира. Која е нивната цел, ќе каже Уставниот суд. Сметам дека Уставниот суд добро ќе процени работата и ќе иницијативата на адвокатската комора и другите кои имаат дадено, ќе ги отфрли и закон ќе може да функционира како што треба. Уште еднаш го повикува министерот да земе да го направи тој формулар кој е потребен за да постапуваат извршителите, тоа што го бара извршителката Деловска, да го достави до извршната комора и да може извршителите да направат заклучок и престанок на наплатување на побарување по основ на новиот закон од Закон за облигациони односи. И лично сметам дека Уставниот суд ќе го одбие барањето. Освен адвокатска комора, дали стопанските комори? Сега ние не знаеме кој дале, меѓутоа за адвокатската комора јас ја имам тоа и ние Имаме информации дека и други. Може има и други, меѓутоа лично сметам дека овој закон не само што не е противуставен, туку носи на истиот закон го спречува самоволието на извршителите што го прават денеска со граѓаните. Буквално го оштетија граѓанинот 10 до 15 пати повеќе од она што треба да го плати. Затоа е и овој закон донесен и благодарност до пратениците кои го гласаат овој закон и не може закон што го потпишал председател на држава, најголемиот законодавен дом собранието е донела законот, прошло низ филтри, низ сите комисии, низ политички систем и законодавна правна комисија и тука биле присутни и представници и од Министерството за правда, да не се почитува сега овој закон. Овој закон ќе има санкции. Ние спремни сме тука сите што сме организатори да им дадеме кривични пријави на сите, комплетно сите извршители кои го оспоруваат овој закон и не го почитуваат законот што е потпишан од председател на држава, да игнорираш председател на држава и пратеници кои го изгласаа овој закон, иако имале голем притисок да не го гласа, меѓутоа во интерес на народот го гласаа овој закон. Така треба да постапат и да може да се реализира овој закон и да граѓаните се ослободуваат од ова должничко робство и да фрлат пумпицата за астма, да дишат чист воздух, иако е загаден, меѓутоа почист ќе биде од оно што сега го дишат. Затоа уште еднаш благодарам до сите пратеници и до комисиите во собранието што најдоа сили го донесува овој закон. Овде сме да ги одбраниме пред Уставниот суд законските измени со кои што се ослободуваат граѓаните од должничко робство. Робство со кое илјадници фамилии се уништија, робство поради кое голем број на граѓани, илјадници граѓани избега од државата. Ова мора да го спречиме. Го повикувам Уставниот суд да се врати да делува како онака што делуваше пред 2012 година, кога не беше исполитизиран и кога не работеше за потребите на бизнисите на политичарите и да го штити уставот и уставноста во законите. Благодарам. Само да додадам, досега иницијативи од страна на коморите за одбрана или за одбрана на граѓаните, односно за закон кој би бил добар за граѓаните, не сме виделе. Само за доверителите, значи еднострани се, а се работи за грст доверители, пребогати, значи поединци, физички лица и правни субјекти. Во овој случај со оваа компаративна анализа сакаме да им докажеме на уставните судии дека овој закон треба да се помине, односно не да се помине, тоа е во сила, туку едноставно да бидат на наша страна, односно на страната на правдата. Дали имате во меѓувреме можеби поплаки од граѓани кои се повикуваат да се обратиле до вас или нели се донесува законски измени, а ни тропна на врата со постариот закон со огромни камати? Илјадици. Илјадници. Се работи за огромен број на луѓе, значи како прво во Македонија се блокирани околу 240.000 трансакцијски сметки. Можете да замислите која држава друга во светов има толка број на блокирани сметки, што значи дека огромен број на луѓето живеат во сивиот спектар. Не живеат во оној нормален спектар, под услов да кажеме, да може да користат трансакцијски сметки. Колку време има како се донесува законот и
кого беше на колку? 20, овој закон за 27. 20 јули, значи 20 јули 2023 година во службен вестник. За облигациони односи. Закон за облигациони односи. Објавен и само ова може кај нас бараме да бидеме членка на Европска унија, а не почитуваме собствен закон што го потпишал председател на држава. Кој е правник? И најголемиот законодавен дом. Ја не можеме да го разберем. Стварно, дали има некој човек да излезе, дали од влада, дали од правда, и да каже дека другари, овој закон ние не го почитуваме или го почитуваме, а не може да не се почитува чим е објавено во службен вестник. Председател на држава што го потпишал има советници кои го разгледале тој закон и му кажале дека е окей законот и може да иде понатака. Да, и програтна процедура, ако треба како упатства, или треба веднаш да се Оли донесе. ова не можем да го сватаме, стварно не можем. Меѓутоа, Не почитување ние нема закон, да да. отстапуваме. Ова беше првиот протест беше опомена за да може да функционира. Вториот ќе биде многу полош затоа што граѓаните се гневни и имаме од цела Македонија што се ова. Ако верувате дека досега додека доаѓаат наваку најмалу 10 луѓе повисими се јавија што да правиме, како да правиме, кажете ни понатака, ова треба да дадеме ова. Се они ги одбиваат. Меѓутоа тоа е кривично дело. Непочитување на закон. Член 51 од Уставот. Злоупотреба на службена должност. Тоа е од 1 до 5 години затвор. Нека размислат извршителите. Не знаат со кого имаат работа. Оваа тројка тука и уште 20 други нема да се откаже, па макар само може да се откажеме ако Со само Господ до ни ја крај. земе душата и ќе не нема. Не дај Боже да се случи тоа, меѓутоа И ние тоа ќе одиме до крај. Или они или ние. Според член 51 од Уставот, законите и Уставот мора да се почитуваат. Значи тоа е тоа што е многу важно. Во моментот не се почитуваат законите. А член 52 од Уставот дозволува ретроактивност ако е поповолен законот за граѓаните. Токму тоа сакаме да им го предочиме на уставните судии овдека.